Васко, ние си живееме уште во некои дека митологии, не знамо какви. Едно, значи, ние кога зборуваме за Македонија, секогаш зборуваме како Македонија да била државен субјект. До Индија, таму до Македонија. Ни треба конечно првата табу што треба да си ја сватиме. Дека Македонија била територија која првпат е направена држава 91-ва. И кога ќе почнеме да се повикуваме на некои историски права, на не знам меѓународни договори,